Почна реконструкцијата на улицата Маршал Тито во Делчево. Ќе се работи на потек долг 340 метри, а реконструкцијата опфаќа промена на атмосферската канализација во должина од 177 метри, асфалтирање и поставување на бехатон плочки на дел од тротоарот. Дефинитивно ќе се смени нешто во Делчево. Центарот, тука е центарот, нормално дека ќе се смени. Да. Од големо значење ќе ни биде на сите тоа во Делчево, таа улица. Тука имаше дупки, скакаше колите, што закачаа, не да скакаа. Што ќе биде? Најубаво ќе биде. Нема да има вода, нема да има ништо по улицата и треба да центарот е, да се знае дека е убавина тука ќе е. Со реализацијата на овој инфраструктурен проект се решава едно тесно грло во градскиот сообраќај. Сите граѓани на општина Делчево бевме сведоци дека оваа улица претставуваше едно езеро при поголеми врнежи од дожд, меѓутоа имаше и многу дупки и нерамнини кои што пак претставуваа проблеми на сите учесници во сообраќајот и влијаја врз безбедноста на сообраќајот на оваа делница од градот. Со решавање на овој инфраструктурен проект ние ќе добиеме, сите граѓани на општина Делчево, едно инфраструктурно решение кое што ќе биде на задоволство на сите граѓани во општината, но и поголема безбедност во сообраќајот на улицата Маршал Тито. Според планираниот проект, по истата програма која се чека на одобрување, планирана е и реконструкција на улицата по целата должина, односно до населбата Стрелиште. Градежните работи треба да завршат до месец јули. Изградбата на улицата е дел од проектот Општински рурални инвестиции, во кој покрај реконструкцијата на улица Маршал Тито беше предвидена реконструкцијата и на улиците Пито Гули и Светозар Марковиќ. Средствата за реализација на овој проект се доделени на општина Делчево во форма на ИПА грант средства. Вкупниот износ на проектот изнесува 291.000 евра, од кои 195.000 се грантот на Европската Унија, кофинансирањето од националниот буџет е во износ од 65.000 и од општинскиот буџет во износ од 31.010 евра.